Оделението за внатрешни работи Кочани до Основното јавно обвинителство поднесе кривична пријава против С.И., 43 години, од Кочани, поради постоење основи на сомнение дека сторила кривично дело лихварство предвидено во Кривичниот законик. Имено пријавената во месец октомври 2018 година на женско лице од Кочани и дала на заем 50 евра, а за услугата договорила за себе 1500 денари месечна камата, се до враќање на главниот долг. С.И., злоупотребувајќи ја тешката имотна состојба и потреба на пријавителката, во периодот од ноември 2018 до март 2022 остварила противправна имотна корист во износ од 33.000 денари и предмет во вредност од 20.700 денари, односно оштетената за заем од 50 евра на пријавената и вратила 53.700 денари.